слушат сатинисис мутритор. Цис прыгингис дэнг, дэкэнду ты прот араби программа телевизия и национала, а вдзэт буна дзуя перманэшти. Ну и унан, ну сунту ни цицинци ни цицаци, ка сунту цис прыгингис дэнг, ань имплинку лукру термэльни, та десли ти культура наста, кун сбор те цяци хим. Новото сим каду сима пофаси са дръму на мшата юрти, каде лихе ерам шата, шка навинера мулца ласпиц, ламен карелтинисеско лукурланосто, ламен дикари на скънца мул теория рато скънта арманяска, а на скънца ерам аш тенисиц мутритора нощца. Матуцко на миндуари, кацаци с лукразато редакция арманяска, ясти найма буна дърменли. Шашици куа пофаса са дръм юрти, а дусим ша пофаси, слазацем Харистоа хорья, а целорци делиха мулту на джутарато ещаци с прахингис дянь. Но путем са гършим, кът мали шортора на ясте лукурлу, коа джуторла бизнесмейлор армань. Май дизвидем тенеси с мутритор, ци сфацаят сям шата сарато хотелу Александър Палас. Армен, 600 армейлор. Буна сяра ще ги не винит лансимнаря Амарли юбилей. Ци спра ингиз диань, ди фундаря, а редакция арманяска, ди ла телевизия македоняска. Почитувани гости, власи, приятели на власите, добре дойдовте на прославата на юбилея от 25 години от формирането на влашката редакция при македонската телевизия. Ова е голем ден за нас. Денес славиме голем и значен юбилей за влашката редакция при македонската телевизия. И затоа ќе ми дозволите моето обраќање да биде на мојот мајчин јазик, на влашки јазик. Денисиц васпиц. Нау дианар, анлу унањи нау сути на одзац ун. Анлу, јас ти сум та дзуа ти ной дила редакција арманјаска, каа ця дзуа, нинти цис пра ингис диань. Сфунда прота ши уника редакција арманјаска, кар ја митеа за емисии Пилимба арманјаска, пи телевизии национала, пи телевизија македонјаска. Цис пра ингис диань, ди екзистаре редакција арманјаска, јас ти буна указис на шцам дупоној, ши звидем цијаве мадрата. А ця ясти чирокан до нуаво мултуара ти вра мъра лаксер. Ма авям чиро, куминти, суценема ця ци уаве мадрата панатора. А цей каривазина до поной, нуари слипсяска са хурхяска дизеро. Каной кари лукръмто редакция арманяска, адра мари ши авута архива. Архива кувалуари фара мардзина. Архива каривасармана смъртурусяска ти трикутло армайлор. Тие хурхяра процеслуи ти диштиптари а сентиментулуи арманеску. Архива, кариши дупу у насута диань, ва са сбураска ти умвеклю попул. Куавута култура, традиции, истории, ку примушата лимба, лимба арманяска. Фантана арманяска, карипинарга кура тутиролу диманинти, нутиру ши тутиролу диаза, ти скляма ка арманги дутеску липситура сам вяца ти ва мамулту ти трикутлу, ти бана ди унтиро, ти история арманяска. Диаця изпети, тути циливидец пи видео бимлу ли промовам ту трикуци ци спрингис диань. Дупо ци спрингис диань екзистария редакция арманяска. Врем са спонем ка ной, ну маш цикулукур луаносту приадуцем ти афирмариш и промовария валорлор културали арманешца. Махим инициатор, организатор ши реализатор, ама мултилор проекти арманешца. Коа носту ангажман, приват дедем мари контрибуции ти реализари мулти проекти арманешца кум сунту. Организари адзалилор а култура е арманяска Крушова. А хурхари а едукација е пилимба арманяска ла факултата ти филологии ди Скопја. Организари а фестивалу и фантана ди мала, ма јудедем Марија Джутор.
Partner ti realizarea protului filmul lungometraj pe limba armanească, him parte de autorii te îndrezeare a cărților pe limba armanească care se filizesc cu tusculiile primare și la facultate. Ajutăm te organizarea simpoziumul și te asimnare a Zoe Națională a Armeilor 3 Sprenghis din mai. Cu prezentarea istoriei avem tradusă multe cărți pe armaneaște, avem adrată și multe alte lucruri care voi le știți cu mutrearea a emisiilor pe limba armanească. Are un video bim pe care avem băgată multe materiale de istoria armanească. Cazărli și scurtile texturi de cunoscute nume armaneștă, de veclile hori armaneștă pe Balcan, de seamnele, portul și folclorul armanescu. E ața e astea te nisiți oaspiți, ața tot ce noi ne alumtăm, ți sprăinghiți de ani să afirmăm și să promovăm. Nu mași din inti a publică e armanească, mași din inti a malărgă e publică și liber putem să țem că tot trecuție ți sprăinghiți de ani. Ața misii o depisim cu succes și sigură că nu vă zdenosim alații. Mă vă continuăm a esta misii să ducem ninti și tu initor. Scupolu a nostru, a redacției armanească, iaste să-l scutem tu mic Dani, că născutele nume armaneștă, persoane marcante, ca exemplu frații Manatea, Mihailo Pupin, Branislav Nușić și alță, și să spunem a lumei că ții genii alță are date armanamea, ti statele tu care banează. A namise de ei, putem să ducem aminti mulți senator, politiciar, diplomat, inovator, ministru de lucrurile externe, de educații, bancar, economiștă, părmătevță, care dea de mari contribuții tu crearea a politicii pe Balcan lutut. Tiețam utris lu video bimlu și vă să învițați multu ti tricut lu armeilor, ti loclu și rolia armeilor pe Balcan. A estu iasti un discupazie a redacției armanească, mari și nică un lucru importantu. Până tora avea îndreaptă pisti 3300 de emisii. Bine au DNR, ahurhim cu una emisie de 15 minute. A tora avem 3 emisii câte jumătate sahati și cafea 4 duminică câte una emisie de una sahati. Scupolu a cafea unei emisii pe limba armanească de la televizia macedonească iasti, spitreacă una demandare până la mutritoria noștră. Zburățu limba armanească, limba de dadă, tăs nu chiară, ca și ți vă spreduceți snuteară și fara armanească. Te țeavă călisesc unică noară, mutriți pe video bimlu, ți material are tibana a armăilor. A este fără de altă lipseaște să știbă cafe un armân, că fără să știm istoria noastră, nu putem să ne alumtăm tinitorul a nostru. A initorul a nostru pistipsim, are perspectivă. Atora, să vă aduc aminti că cu ocazie a iubileilor ți spre indis de ani de fundarea redacției, vă călisescu, zvedeți pe scurtul, ți tot lucrăm noi jurnalistii de la redacția armanească, de la televizia macedonească și cu angajmanul nostru, cum avem ajutată te realizare mai multe proiecte. DNR alu unanili nausuti nadzacum. Aminica, una de autoarele aluștor trei cărțăți sunt manuale, limba și cultura armăilor, de clasă 3-4 științii, sigură că este de mare importanță. Esc mult emoționată, esc mult hărțită, mi hărțesc cu dispetii că este zbor de cărță, care te protavară ies, asiba ancadu a sistemului de educație tu Macedonii. Minescu ca membru tu Consiliului Andamasi de Cultura și de Știință, zasi zăli de Republica de Crușova, de la Anlu, da unii unăsprăt.
Bate campana, termanama, voltando em mim, tixinica do pão lucro. Ti protor, diva sim manifesto, de cruxo, a pirim barmanesca, chata de balcona, de era diva sit, xalango, um ninho e nausso de estrei. Tu multe de contacte li cu armânii putui să avdu ca domnul Sterio Nacoșguma iasti părinte armânamei Edith Macedonie. După mintoarea voastră, care iasti perspectiva armânamei? După Hristo că îți mindească de neau așiți, ama eu nu am ahtare ciustu că iasă așiți, cât pot ajuta. Îmi pare că nu lipsa să ne spărăm că armânească limba va schiară, că obiceiile armânește va schiară. Nu-i dau mare tinie ale alante lucret, дали е бизнесмен или ал цели лукрети мене е сте нај најсрнато со суцата еш кунушмаја ку омиле ци ја вем. Еш ну просто спунк мене рам ту група тинер мене рам диту Македонија канду дусим штафета пио дарлу ал дито канду мори мене рам а цел цирам диту Македонија. De 6 până 8 deximetru, anul daunii 11, prezidentul al Republicii Macedonia, excelenția lui, profesor dr. George Ivanov, era tu vizită oficială de 3 zăli ale României. A reporterul a vostru cu interes de situația cu armânii tu Macedonii și tu Românii. Că jurnalistul dezvăli și multe aferi tu statul al nostru, care după aceea alăxiră multe lucruri la noi. Desi poți să ne aduți aminte vără de ațele aferi. Un simbol al tranziției ale Macedoniei de 15 de ani este afera TAP. Că ea și n-ai mai mult tricut, ani ți tricură, n-ai mai mult era exploatat. Eu, după aceea afera, eu dizvălei că una thriller situație tu jurnalismul. Aceea afera mi îndoiesc că era un mare simbol, țiva sivă tu pirolul țivini. De la Naudzăț și de la Obdzăț Anlu și Ancoa, toate organizațiile armăniște care le avea programele de revitalizare a culturii armănească, educație armănească, istoria armânilor, toate aceste întrebări vă sibă și tu aceste programă, tu aceste chiro care vă sescu, membru tu aceste comitet. Ne adunăm una echipă care lucram intensiv și timari harau avem aestu an informații că și oficial aestu educație pe limba armanească la facultate de filologii va să hurhească după alunau. Cartea cum zis și este destinată naiprotati ma trecutiliki tinir vcior care înșiră de sistemul educativ și că sunt la universitate. Тоа што ти ролуди цони потом се земка ти најту план со лактеста а та паранума скрема су торни а та вакла паранума арманеска. Де си постојано спуни цива маму по ти историјатло а фамилијева. Ева, ка добар ден пред се на сите. Јо е скоарман. Влав сум јас, ама многу тешко би можеле да комуницираме влашки со оглед на тоа што немам со кој да разговарам овде во Скопје. Кога сум во Крушево, зборам со мајка ми и со татко ми влашки, ама многу редко сум таму, многу редко се тие тука, така да веќе осетот за, го разбирам целиот јазик, ама осетот за комуникација веќе е значајно намален. Ба ту сони паранума во Сармана, како ми јасе тораш? А, ши во Сармана. Да. Дедо ми знам дека бил многу богат стопанственик и бил еден од редките луѓе кои го подпомогнале илинденското востание со не знам колку златници таму. Пишува во книгата на Кочо Топузовски, кој е уствари од Крушево, запишан како Тодорач Проја. Јас уствари го носам името него. Вој мултиор редакција арманеаска, директува веца джутата, а која цеаш и индирект ши телевизија македонеаска. Ци миндуица, кому видец лукурло а редакција арманеаска дикандо јасти фундата, анло унинје на усути на одзацун, пана тора? Aceea misie este bună și bună ți-o drați. Și cea tare și aveți oameni, fciori, voi, actini, aceia lanții lucrați, toți echiți ambițiozni și bună este. Chirolul eu băgați nu este mai bun, că noi toți tunțăhim la lucru, chim la tare, nu putem să o vedem toți acea emisii. Și după aceea lipsește zvădane, am cam mulți oameni, zvăda cam mulți prosturi tahtare, că are mulți armăni, tu este veselia noastră. Nau DNR alu unanjili nau suti nau zacu. Buna dzvam, Lomotric kanalu dojdila televizija makedoneska, a ista este emisija Pilimba Armaneska, Tumahalalu Armanesku. A
Ашица хурхяща уна ди емисии лемеле. Иса циспрингиц ден калку се на тос питу урмиле а култура ля армейлор диту Македоније ши диту регионло. Ту меморија ме никаба не запротила интервјуа ти кај куперифањања дука минте ти дипартослу меси јанар ту анлу уна ниле наосуте на одзацијун. Тоти катуни лицеште на фара ди ливоц прикажосу на ланта турлија ди лимба влашјаска каре ари мари диафора, разлика, cu limba care o pricajos vlașii care la zic armăni. Este femirida este tipărită și scoasă de ficiurisii care vă sibă ca una carte, ajutor de ficiurisii care îți duc la limba facultativă pe limba armănească. Avea un anunț tu gazetă vecer de care este dată din numă de susața Pitucului. Este dată are vreo 5 ani. Диту протлу мез да тедзаш и прота експериенца ди ла терен, фундара асоциатилја арманеска сарбеска Лунина дим Билиград. А ця јарна ираш и авута ку активитац прота сера арманеска ди битуле. Кафи он рапорту ту емисија Ностра, а хорија предуце ту ди шиптара сентиментулу и ти прикадере национала. Ин шира мулте репортаже ди ту суфлит. Тиамбела дин сус, прумба, ума, ни жополе, маловишта, ми дусела протлу фестивал ти филмура миноритацлор ди Полска, Јоанамиса ди унасута ди филмур, интрату конкуренција ти грампри, шилуло локлу цинци. Оминјмо дешчи, персоне никуно скуте ти публика, ни спусира пармите екстраординаре. Батамара омум башерка, треам башерка фу нкриса, то треам фаќа de băsea. Pe armânghe îi scoasere în afară. Adrara altă băsercă nouă. În și când te clutu Mahalalo Armanescu, ca era inspirație ti serialul de emisii ti bana tu Mahalazi Armanesci, di bitule Crușova, Ohrda, Struga, Skopja, Kumanova, Moskopole, Korča și alte. Și că răschibăți-vă, ție este ti mări impresii, tu tuta me lucru, sunt tu cunoscutile interviui bana me cu doaienii a ordinarile armănescă. Dură parte o drare Crușa iște, Birina, dar altă parte o drare Trăștenic, pe supra o drare Crușova. Ștumese băgare un centru spiritual. Ti iște emisia armănescă, de cu prota, ești cu una parte de acea emisie că eram unul de cei inițiatori când sfundă acea emisie la Macedonească televizie. Non più drai farfalone amoroso. Portretile ni sunt u vrutlu žanru toanje di tusone. Nu pot specifica cu care tu pezi. Că iară mi țene bațe și și poți cântu. Mea familia, pe tatu niu, este de hora Târnovo, a viniți din Moscopole, a pe mama Дима Гарова. Првата песна беше на фестивалот Белградска пролет. Власите пројавија необично големо интересирање и активност за создавање и на творби во сите области на влашки јазик. Потврзуваш да енде прота експозиција, а и кај кин си мулто магуња де спекторес. Опто Ајнко Рада Мајлјут за кафијан, јин емисиле адуцерле минте Титоше, Ninte kiroa stesa pop ikona. Dupu cispregnic den, šituan lutrikut areci vaci ti prota vine tu emisija Nostra. Tuš tehnika, ko mene ni sem lukrate nujerle, ši crtežulci sem dup. А хромиле сам ту компјутер багат. Првата дисертација посветена на влашкиот јазик е на академик Харалампио Поленакови за ориентализмите, турцизмите во романските романски одговори. Мини еску дипитуле. Дадаме армана, а татуно е си македони. Амбицам битули ту средно музичко. Тото на АВЕ указа сли регистрец професорли Владимир Наумовски, Вангел Дуновски, Нацко Симаковски, ши информаторли Амеј, Афродита Тоцили, ши Христо Христовски Молар. Ту соне, Сногар Шеску, Унамаре Харисто, ти Туцко лаборатор, ти професионалишчи, ту телевизија Македонеска, кај Тотона, Луда Максимум, ту реализаре емисилор. Ти нисиц, Харисто Мулту, Сина Мутрец, Кумарен Гатан. Снавидем кугине. Нао Дијанар, ало унанјили, нао сути, нао дзацум. Вој пуртац на хламбурангура, но увидец, јасти лимбаци у гриц.
Spuneți mi cum este să cântați liturghia permanește. Multu bună, odră Iane, odră multu bună și și multu bună. Toată publica ra pițem înduire că limba armenească e mult mușat. Și poate se cântă și duhovnicească muzică și toată altă muzică. Tu vechiul obiect, teatrul popular al Macedoniei, se îndreazi piesa Domnul Glembe. De prota văzvoi să pitrec în clinciun multe al spectatorilor voștri. Cum vă duc istora, când după mulți ani, mulți tineri înveață limba sudivăsească, sunt grăbsească. Crave nu se spune, se zice, inima este în plină. Oș nešto što ja stalno govorim ovim mladim sadašnjim vlastima cincarima, ženite se cincarkama. Mešoviti brak sa dominirajućom populacijom je gotovo. Tu ostaje samo bledo sećanje na vlaško poreklo. Este este pop programa a fântână e din Malmă, Daunili 4. Tinisi smutritor, Armenia de cor ceaza în așteptară multu gine, cu ajutorul a televiziei a curinicu chirea astea Armenu Spiros Guri, televizia Magic, adră multe materiale, anami să dicare și materialul ti compania Tona. Bună ziua! Care la telefon? Pe telefonie este Dimova Maria. Diu grește, Maria. Discopia. Discopia. Utmutrește tot na este emisie Hita Mislui. Umutrescu. Și cum ți-a hari? Bună, mult bună ea. Știi vreo cânte germanescu, le cânte aici să cânte ți azi? Știu, știu. Știi, bravo, Maria. Ai tu răspuni care cânte că ți-a mai multul să l-o hari, ta să l-o lezem te Hita Mislui. De Tania Iovanovska. Tania Iovanovska, fântâna Hândoasă. Este ce sunt Vasilu. Hvala vam. Lagare neskazu. Tora dizim dim in mentim, pa narga narga skjero nam kut tem silcinem, pa heba genitasa ter armana metuta. Što je sku Herman? Ama Patrida? Patrida nje sti Makedon. Cât mini putui să chicăsescu, că este pe limba românească clăți îngrăpsită, zăți că prota o deaderă pensia născând să pensioner, prota donații. Yeah. Asta este un alt famă ți sfeții cu filmul ăstu. A este funai mamușat că tuturor mânlu de adițiva. Килиме рушите не се смотритори, а сте ще рутати протлу филм Арманеску. А оце вас трака актери, имаш мулце о аспец, кари вазинато да се разулведа протлу филм Арманеску, но еску ка наскут маеску Арман. Се спун ка Армания не смисли ка маненте ку коланца, ку ксенди, ши сокру, ка смарита върна зъст македонитка та Арман, прота дзуа ланта луна и грея али инвеста и збора перманеште пи маса, шо деа пи прънзуш и се. Ти на инвеста ай тре меш, а не са ночи ти се циките, тре меш инвеца арманеште, маска не инвеца арманеше, după tre meși, nu știu ce rămânești și să fuți acasă. Și invitam vestile, multul cu drăguț. Poate lipsește ștora și ți s-o dă. Poate lipsește. Ți vrea zecă fiata, iubița. Eu este, iubca. Bine, iubca. Tora slin dragă tuti. Bună ziua, tinisei smutritori! Bună ziua și de mine, tinisei smutritori! Tricu nică un an armasi după noi. Tu ți asti mușat, si vă parte de bana voastră, tu anul nou daunii și aspră. Și tu ți nu asti mușată, să rămână tu anul ți tricu, tu vechiul an. Bana iasti mușată care să știbă om subănează. Tihe iasti mușată care să poată om să duchească. Tețea bănați tia. Anul nou, colindii, cărciunul, sunt o sărbători care o duc multu vreare, multu tihi, multu urări și multă haraulă tuți. După noi iasti nică un an, aninte nou, iasti anul de care așteptăm sănătate, tihi, mai multu vreare în amisă. Tinisiți mutritori, pistipsim că trecut bune minute cu scântea armănească. Ti vinerea îndrăgem în alii materiale. Te țeavă călisim să rămâneți cu noi și siți cu noi și vinerea. Până atunci, vedere bună!
почитувани гости во изминатите 15 минути можевте да видите што се имаме сработено ние новинарите од Влашката редакција при Македонската телевизија во изминатите 25 години. На видеобимот, за кој спомнав неколку пати во моето излагање, сакав да кажам дека има многу податоци за власите во Србија. Затоа дозволете ми во оваа пригода да ја поздравам амбасадорката на Република Србија во Македонија, госпоѓа Душенка Дивјак Томиќ. Голем број од материјалите кои ги емитуваме во емисиите на Влашки јазик се направени со помош на проектите кои се реализираат во Крушево. Затоа посебна благодарност и поздрав до градоначалникот на општина Крушево, господин Ѓорѓи Дамчевски. Панела редакција Арманеаска, кој указија и облилеј лујци спре Индијес Диан, ди фундаре а редакција, а джумсира мултителеграми курар, ди статили тукари бранеадза мамуца Армај, ту статили ку мамари концентрација де Армај пи Балкан, а уаци ку ной, ку ахорја тини на адрара уаспици ди туксани, домнул Никола Каракота, дит Парижи, дит Франции, президенто а консилиолој Армајлор, домнул Валентино Мустака, Мариолом Тоторти Као за Арманеаска дит Албани, домнул Тими Грњоти дит Грци, ши Анклина Чумин Паналатуцев Аспис дит Уксјани. Почитувани гости, дозволете ми во оваа пригода да кажам дека се чувствувам горда што сум дел од Македонската телевизија, единствената национална телевизија во светот која емитува емисии на влашки јазик. Деновиве разгледував и констатирав дека имам направено над 2500 материјали, но она на што сум посебно горда е циклусот Питвирида, во кој ми гостуваа познати имиња власи кои не само што успеа во кариерата, туку со нивната работа ја промовираа и Македонија на меѓународен план. Една од тие емисии е емисијата со поп-звездата Тоше Проески, емисија за која од страна на фондацијата Животот на власите од Букуреш бев прогласена за човек на годината. Се гордеам со тоа што голем број од моите гости ме удостоија со тоа што токму во моите емисии за прв пат јавно проговореа на влашки јазик. На фестивалот Златен извор 2002 ја освоив наградата за најдобар текст за песната Влашкиот род. Горда сум и што бев првата новинарка која посети влашката метропола Москополе, каде што ја направив и првата репортажа за ова историско место. И на крај, да не должам многу, горда сум со се што досега сум го сработела, имам оставено богата архива во Македонската телевизија која ќе зборува за мојата работа, за мојот труд. Благодарам на сите кои беа мои гости и на сите пријатели на редакцијата, како и на колегите од Македонската телевизија кои ми помогнаа работата да ја завршувам професионално и успешно. Ти лукурла редакцији, ао джутата Мулца Васпиц, ла јубилеј Луци Спрингис Диан, ди фундаре редакција Арманеаска, Ваздиден плакетија целор кари тутрикуци ци спрингис дјањ најма мулту уао джутата редакција Арманеаска. На овој јубилеј, 25 години од формирањето на Влашката редакција, ќе доделиме плакети на оние кои во изминатите 25 години најмногу ја помогна редакцијата. Прота плакета, касемно ди прикунаштарите од Джуторлош и соцценирати тутрикуци ци спрингис дјањ, здуци тумаји, а персона е, кари ун киројара колега Аносту, дупла цару Лукратов и Мирида Дневник, ту ТВ Телма, директор ту Алфа ТВ, директор ту ТВ Телевизија Македонијаска, фундатор ши ни кутира магазин Луи Капитал, персона, кари киролу тут јасти ку идеи мушати ши кари маша Луи ји ин туминти, идеите афирмари ши промовари а култура е ша мелос Луи Арманеску, персона кари тотна нада идеи ти нали ши нали емисии, домнул кари ши публик ту емисија думани каку вој, ту месло Андреу, анлу дауњи и паспра дзаси. Ну јасти дури ацјаци удар мањи ти редакција Арманеаска ши ти култура Арманеаска. Липсјашти здан ника, а мини тот на еску кувој. Дати ни сицу аспиц, шној дила редакција Арманеаска за цем. А есту домну ку ларга инима, тот на јасти куној. Скријамаш јаза, ну наласа, шаза јасти, а ваку ној.
првата плакета како признание за помошта и подршката во изминатите 25 години оди во раците на личноста која известно време беше наш колега. Потоа работеше во Весникот Дневник, ТВ Телма, директор на Алфа ТВ, на македонската телевизија, основач и собственик на неделникот за бизнис и политика Капитал. Личност која цело време има извонредни идеи за промовирање на културата и влашкиот мелос. Личност која постојано ни дава идеи за нови и нови емисии. Личност која јавно во емисијата «Недела со вас» во месец декември 2014 има изјавено «Не е доволно тоа што го даваат власите за влашката редакција и за влашката култура. Треба да се даде колку е можно повеќе, а јас секогаш сум со вас». Да, почитувани гости, и ние од Влашката редакција потврдуваме, оваа личност со широко срце, секогаш е со нас, што значи дека и денес не не остави и денес е со нас. Почитувани гости, ти ни сицу аспиц, во Плакарсеску ти уна плауса хорја, ти домну Љупчо Зиков. Домне Зиков, Христот Мулто, тунума редакцијеш и тоа манума, ти е джетор лотуцинол дај ту три куцијеци и спренге с дијај. Емисија ли сигурно наре си рашици, какум сон татора, фара джетор ло авосту. Христо. Христо ти Јана Михајлова, Христо ти е и редакција Арманеаска. Буна сера ти туц, добро вечер. Јас 30 секунди ке зборувам на македонски за многу посилно го кажам тоа што што мислам како порака да го кажам. А тоа е, денеска славиме еден голем ден, 25 години редакција, да ја направите, да ја развиете и да одржите, да ја раскажете оваа убава приказна, тоа е голем надчовечки напор во околности во кои се развиваше нашата држава во сите овие 25 години. Затоа мислам дека, не знам вечерва дали сме свесни, за огромниот ентузијазам и напор што го дадоа овие луѓе да ја одржат пред се редакцијата во годините што поминаа, мислам дека треба да се замислиме сите ние тут Нојар Мен што направивме и што правиме во 25 години за власите, што направивме да прославиме, но и да сватиме дека многу не останува уште да се направи за власите во Македонија, ти Арменлиди Македонија, ти редакција Арманеаска, ши ти Арменлиди Балкан, ка ној ка Арменлидит Македонија цили все ашти садрам. Харисто молту ни кановара. А да, плакета ти нисиц васпис. Ли приклади, а персона е ти кари ди мулти ли амјали контакти кубанатори дит Македонији, путуј савдука, нари турната, ници уна персона кариари кафтата джутор. Да, ти нисиц васпис. Јас ти збор ти персоана кари путе нуна ари турната ни циној дила редакција Арманеаска. Персоана кари дил на оара ли дуќашти проекти ли кусанатоа си валуари. Да со сценири ти јали ши јаджутата с реализијазату пракса. Персоана кари алјапси, публик, ти прота оара, купири фанили с бураскато емисија Пилимба Арманеаска Питферида. Персоана ти кари Армани дзък ка јас ти паринти а Арманами ей. Ти ел социјал уј дзък. Кафе дзу са скуала да са хате цинци. Лен варлигја за ајинјурли. Ли визитеа за сковин. Сдуци па на ла хотелу Александар Палас. Екзакт ла са хате нау сафлату канцеларија Луј Фершпет. Ши дупа ця јара сдуци ту хотел Александар Палас. Ши ника ци алту са спунем. Ми доеску ка јасти дури. Тут штим ти кари јасти збор. Наредната плакета, почитувани гости, му припаѓа на личноста за која од многуте мои контакти со граѓаните на Македонија. Можев да слушнам дека нема вратено ниту еден кој побарал помош од него. Да, почитувани гости, станува збор за личност која ниту еднаш не не вратил на и нас од Влашката редакција. Личност која веднаш ги препознава проектите со трајни вредности, ги поддржува и помага да се реализираат истите. Личност која избра прв пат јавно, со гордост, да прозбори во емисијата на влашки јазик Питферида. Личност за која власите велат дека е татко на влашката заедница. За него, неговите другари велат вака. Секој ден се буди во 5 часот наутро, ги заобиколува своите лозија, го посетува сковин, оди до хотел Александар Палас и точно во 9 часот се наоѓа во својата канцеларија во Фершпет. И потоа повторно оди во хотел Александар Палас. Ова кажува се. На сите ни е јасно за кого станува збор. Ти ни сиц васпис, снанклинам,
dinintea a esta persoana și sluginuim cu un aplauz a horia domnul Șterionacov Jguma. Haide, Hristos, Hristonica, nu arăt ajutorul la tot. Noi nu se știm să zbrăm, noi știm să mai și lucrăm rămâi. Și de aceți lucrează, nu vă smară oarfăi. Noapte bună, vedeare bună, asta este mare iubileu la televizia Macedoniei Țădete Armâniei. Mulți ani să lucrați, lucrați și mai lucrați. Haide, Hristos mult. Și Hristonica, nu arăt ajutorul la tot, trecuții ți sprengeți de ani. A treia plachetă de susținere și ajutor al Scânteava. Tu trecuți ți sprângi de ani. Redacția românească da persoană e, care cu redacția iaste nică de a ei fundari. Mai exact, să lumta de a ei fundari. Persoană care le știe toate problemele redacției, care bănează de cauza românească. Persoană care tot ne află chiros hibă oaspitul emisia pe limba românească cu scupo să informează mai largă publică de toți sfații tormanamea. Lungu Chiro, prezidentul a Liga Armelor din Macedonia, persoana care prota era businessman, tora este vice-director tu direcția de proprietate industrială. Persoana te care armenii zic că li algiră perii, tu trecut și ți sprângis de ani de ațații să lumtați la ajuta armeilor și să angajează tilardearea redacției armanească și cu jurnaliștă și cu mai multe minute de emitare. Persoana care are mai mari contribuții de statusul actual a redacției de azi. Naredната плакета за подршка и помош на нашата редакција во изминатите 25 години. Влашката редакција е доделувана личноста, која што со редакцијата е уште од незиното формирање. Поточно се залагаше за незиното формирање. Личност која што е запознаена со сите проблеми на влашката редакција, која живее, личност која живее за влашката кауза. Личност која секогаш наоѓа време да биде гостин во емисијата на влашки јазик со цел да ја информира по широката јавност за се што се случува околу влашкото прашање. Долго време председател на Лигата на власите од Македонија. Личност која на почетокот се занимаваше со бизнис, сега е заменик директор во Државниот завод за индустријска собственост. Личност за која власите велат дека му обеле и косата во изминатите 25 години, борејќи се за влашкото прашање. Личност која секогаш кога може ги помага власите, постојано се залага за проширување на редакцијата и со поголем број на новинари и со повеќе емисии во посоодветен термин. Личност која има најголема заслуга за денешниот статус на влашката редакција. Тенисицу Аспиц, нули псјаштиника збора, маслодинуим марли патриот Арман, домну Мите Костов Папули. Seara, Armaname, nu știam ca să vă soluam aestă plăchetă tu mână. Haristu ale doamnă Iană, care spuse multe bune zboară, te noi armânghi că mas nu hibășea și nu chem noi armânghi să zbrâm noi te armânghi, nu are alții care să zbrască te noi. Mini ca persoană, care tu este un momentul, lucreți pe problema armânească, numai tu Macedonie și în afară, tu Balcan, și tu lume, Totana, Vasescu, cu acei oameni care o vor sufletul armănescu, inima armănescu și acei care o duchesc cu armâna mea. Totana, noi vă stăm după instituțiile armănești. Noi știm că azi existează aceste instituții. Televizia și radioul armănescu mai existează când intrăm tu instituții. Tute lante statului de Balcan, vârnă oare nu are să spară când o ved că armânghe mai joacă și cântă. Va să spar, nu să spară și vă nătinisească când o va să drăm instituția noastră. Ațiale instituții care le băgăm pe radă sunt redacția pe limba armănească, la televizia armănească și redacția pe radioul și alante instituții care le avem, care la Ministeriatul de Cultură de Știință în agenție, alante agenție de promovare și toate alante lucruri care lipsește și lipsăm. Nu așteptăm toți cu mâinile cât putem ca fi un,
că avem mari sculii, că nică sculii, avem mai mare capital, cu mani capital, toți putem câte ună țiglă să băgăm, câte ună tulă și să o drăm casa armănească. Noaptea bună, armăname! Принесіть васпіць. Даулі персоани, а куритора вала дедем плачети сунту персоани, дикари мултиор, колега мя Любка. А кати вероараш мини авям кавтата джитор, ши путе, ну на авторната. Те цяо колесеску Любка слида а ести дау плачети. Принесіть васпіць, буна сараш димини. Добро вечер, почитувани гости. Верувайте, голема е честа да доживеем еден ваков юбилей. 25 години е голем период, во кој ние сите од редакцијата на влашки јазик го исполнивме со многу емисии на влашки јазик, многу репортажи, многу музички емисии и што ли уште не правевме во таа редакција, многу пати бевме и како статисти во самите емисии, само за сето тоа да биде поубаво и поубаво. И така, да си ја олесниме работата, многу пати баравме помош од власите бизнесмени, од оние што можеа да помогнат. Кафтама джитор дитуц ципутаса джута, тас на дас на хиба лукарлу мулту маевкула. Он децей домникари на дяди мулту кът йор кафтам на дедако даули мънь, ка вра сиба, а тута ця се де армъни вра сиба мулту мабуна. Дидя тотнаш мултум шати емисии адрам тиниси с мутриторку аджиторлу, а домнулу Кочо Моцан. Кочо Моцан ди техно метал вардар, фирмар кари тотна раку ной, Шкугари адрам ултум шати емисии. Буна сера тутулор. Боце нуње е мулту буна, а за теце норе нупот мулту се збораско. Норе за Христот и плакета ци ню дедера нијак туте плакете ци издедера ши ци вас изда, липсески када али редакција армонеска. А иста мулјер, а иста редакција, туа иста ци спрајенги зда инфецира ахтаре лукру, а дупо а иста ци ли видзум само епизоде дин дао лукре ци ли лукраре, ци вас армана, то типута ти фумелја ностре, ти фумелја ностре шти алор, а цели тус ци вас армана аоз битисеска, ту бана лунга. Бана е ждалиха лунга, ка бана не зведе туку бана алуном, а зведе туку генерацијле ци банао, ци банеца, ци вас банеца. Харисто мулту авор. Анкеличуња тутулор армај. Харисто, домне моца Никуно Ара, ти тута джиторло, писте псеску ка нарис на гршиц, ка бана джутац Ника. Тора е сталанто плакетот или псашти судал. Јас ти ти ун домну, карен јас ти со списти трет за здјањ. Лушти уника ден дарам фета, ди штип, јарам мулту бујн со шника хим со. Анда и кафтаја джиторлу, ти техника, ка на липсаја джитор ти техника, и зашка нам лаланти редакција ди плакарсим ти лукру, и зашки кари хит звој с плакарсиц. Анку парас тут цива липсашти. Плакета за господинот Мите Николов Брилјант Штип. Иако не е овде, господинот Коста Ташков од Брилјант ќе прими наградата. Буна сера, тенисец. Христо Мулту ти редакција ци даде еста премија нао. Мита, ну јасти тоа сера ко ној, ама штикре ка ну јасти, јасти ко ној, ши дзаси ка тот нам да слипсаска джетор, јал јасти дишклис те джетор. Ке речуем од. Тинисиц о аспиц, тинисиц мутритора ножце, војкари хиц ко ној диприуна, војкари скантеа васта овецка уна скантеа каре аскапира треор ту стама на машти вој, шкарегинила вој ту касиле власти ко дулци или збор арманеску. Сакам да ви порачам и да ви кажам во оваа прилика дека срекна сум и многу горда што имав таа среќа да работам во оваа редакција. Не знам дали бев родена за оваа работа, но мислам дека добро го исполнив она што ми беше зададено, да ја промовирам целата онаа влашка култура, сето она што
произлегува од власите, а што е најубаво од нас. Верувајте, барав да најдам и нешто лошо за власите, не најдов, освен тоа што се малку скржави. Друго ништо не најдов. Читав и читав и читав и најдов само убави работи за нас. Ова е тоа што сакам да го кажам, уште нешто само да не заборавам. Сакам да кажам дека во моите емисии разговарав со многу образовани власи, меѓутоа многу поголем впечаток ми оставија оние постарите, необразованите, со помалку образование. Меѓутоа луѓе домаќини, луѓе кои си го знаја редот од кои научивме многу, од кои научивме за нашето минато кое, верувате, е многу славно. Исто така, покрај благодарност до моите гости, сакам да изразам една голема благодарност до колегите на Македонската телевизија, нашите драги колеги кои секогаш беа со нас во овие 25 години. Ви благодарам. Тенисиц Васпиц. А ести ера персонали, кари која джутора лор ала сара семну, ту лукур лор редакција Ерманеаска дила телевизија Македонеаска, ту три куци ци спрејнги здјањ. Лазацем Христо детинима. Христо ти со сценерја, шија джутор лукари на ера мамулту дикат липсит, швара дикари ва на ераш лукур лу магрео, а ваздутјаш и пикалитате а програма је. А тора на дискурмам кумушата боација кантатуара е Армана, кантатуара која ляпта боаци, кантатуара, кари машци јас и пибинала фестивал, сашти ка во аминта прота премии. Кантатуара кари ли диштјапта најмахан дас или емоции е насти, емоции ку лъкар нјан трокли, кантатуара кари нала са фара адилјат. Скляма писцена у Калисеску, Марија. Комисара. Tu vas
никоара, оре кукуш баси, ако, ако стрикоара. A mene aduce in mente che la redazione armeniana giunsera molti telegrammi per il giubileo a nostro di tutti gli stati, di maggio di tutte le associazioni armeniane di tutti gli stati di Balcan. Ho qui con noi oggi il Dottor Hristo Goci, rappresentante armeniane di Albania, che è oggi membro del Comitato di Relazioni Anamisa di Comunità, che è l'unità di Sagurhiasco, una emissione per l'Imba Armeniasca della Televisione Nazionale tu Albanii. Anclina Ciuși până la domnul Hristo Goci. Cu ocazia iubileului ții spre de ani de fundare a redacției, de la vara armanească de Tromanina ajunsi cu videțile licii cu una dulțeami care vă degustăm la coctelul. Hristoți erați ază de dum cu noi, ațeați nică una oară voi zvădimându iasti. Mutrițu scânteaua armanească. Dați susținere de ațeații lucrăm. A noi, nică una oară vă tăxim că tu migdani vă uscute naimă bună de armăii. Cu cafe una emisie vă vădrăm schiți pirifăi, că crescut de una hândoasă și tinisită zărțină.
тора ва калисе скулам коктел. Дупо програма оспези трикура никуна сахатила коктелу, а ноен трибам не сканца дией. Кумул вет лукурлу алиште редакции. Ли спусе тути лукурли, ама ашици кумера, ши тецера анда и јасти а куму спуиндито дединима, а цеј најмам шат. Muito infeliz, e vete me raque a TV. Para ti não vamos vê-lo. Tudo isso tu te vederes, tudo isso é bom. E é com muito recito кадрат циспре и издаен. Зададо ми за сенчисто пензиш са лсас никама мути лукрит арманаме. А есе, което лукро арманаме с дештепт жвасадав. Он кило я рам парти, а лукрам нихам ту редакция, ка жаши въщил туц, а кухи ци подзък. А подзък туц найма бун, а няма ни ясти жали, ка нух под сокаци мисия кафе термин към Здуци, ма кандов под Мутреско, кандов акас по телевизия по Мутреско, шаши ка автосту спънка йо лично, да цем вой мамото са с Мутреско върна теми, тисното ди история, ди кънаскуте, лукалици, ну ли ще имахат мулто, ка пата съм вицам цела. Мини вой мулто емисиор ди музика. Музика ди Армания, ди нафора ди Македония, ди Гърция, ди Арбенишия. Канте се ценули ще утину Михарисенско, кън вед Ахтару му лукури, кай нули щил. Зем, жди парте, емисиор ди парте ди история. Ети, тута вой мини ти, маш санту пилимба арманеска, Шо са ли мислиш, че съм тут едукацията, историята, културата, де се арманеши, тут ми харисеше, ама не я се стръмбука, термилу, не я се баш адекват, как има лукру, шмулте мислиш, но потливет. Ну, вое смотреско репризи ремонто, а тут оланто, тут им шата. Маш репризи, но паре няма хари монто. Ти поте за сестора ти, а есте редакции, допоци с прегинги с ден. Сигурно за нец ми инте анян да хуршим, а цей проси журналист са цера штора, кум с дук лукърли? Фърди проси, но пата зини шаланца. Тора пата шти бето шмамото, ка дукшко техника нинти, но имаш кум ера манинти, вас е дився и мути кърца, ме та също е цива. А нощ търмуй ари ника. Барам тук цей каматрикуси. Кари маш афла маханац, но и буне, а кутено и лавой или кас грядка по телефону да телесица на гриста с вакрят за спунете на фаци. Ка бунаш не буна, а дук ника ма буна. Каце? Ка пи не буна ум съм вяца карас бъга ерго сингур калто си. Кашнеш бъга ерго калто си, джаба я се кава изпунете на а ба лавой на арактер ти, но ти но леки си звадин, но ле лезе мшатели лукрици сунто. Де Ну ли пяш на Иоамни тас маш сафлен маханац? Ну ли пяш? Ваш вървараш дом ще лавдър, ба лавдъм шка, дали ка хи спирифани, хи сте лавдари. А проке мулти урарти ни се смутри търка репестепсицка, ну маш ци на умплура инима кухарал, ма доким ка им нам пендрап такали, ка лукръм та звидец, а ця ци вой врец звидец писканта арманяска. Кое сте сбора де лавой? Маш на да звете ника мамулто с лукръм, ника мамулто с кутен де авера арманяска. Капи сте псиц, авера носта, но с деписащи. Христо си хит с куной, ш Христо катот на авец лара ти скантела аваста.